Ако комисијата треба да работи, а не мора да испорача резултат, Така? тогаш каде е проблемот? Па затоа јас велам, нека биде како другите комисии. Ама така пишува во протоколот. Ама ставено е сега. Не ставено, ама ставено е со охрабрување, не со условување. Е па некој, не знам, некој многу се охрабрил, а некој целосно се обесхрабрил. И влегло тоа. И сега јас треба да го реализирам или некој друг. Не, дали погрешно се интерпретира протоколот во нашата јавност? И тоа е можно, и тоа е можно. Не знам дали погрешно, ама штом станало дел од преговарачката рамка и штом за неа гласале 27 држави, тогаш Така. ирелевантна е вашата логична мисла. Не, бидејќи не е ирелевантно. Нелогичното станало Ама не, логично. ама тоа што е таму влезено во преговарачката рамка е протоколот. Во протоколот пишува дека историската комисија треба да работи со одредена динамика. Така. И пишува, не знам, има број на средби на годишно ниво. Се охрабрува да ја заврши својата работа до влезот на Македонија Да, во ама ЕУ. Се пишува и дека охрабрува. треба да направиме уставни измени за да ги почнеме, за да ја Ама нели одржиме втората. Ама тие нели, тоа нели не е најтешкото прашање. Па видете. Најтешкото прашање е тоа што следува по уставните измени. Така зборуваше власта цело Ама време. чекајте, така зборуваше власта, меѓутоа некој го внел ова внатре, а не можело да и не требало да го внесе, туку требало да остави да си разговараат комисиите.